Здраво, дечки, како сте? Овде Слик Official. Моментално е еден ден пред настапот на Давид и јас имав работа и преска со оние срања и менаџери ме замараат, ова сакам, она сакам, ова сакам, она сакам. Ама тоа не е битно се. Кога работиме турбо и затоа вчера немаше видео и денес не знам ова колку ќе искочи. Настапот ќе пробам да го влогам колку ќе можам, што ќе можам, како ќе можам, до можностите ќе пробам да го влогам. Доколку не можам, стварно се извинувам што се, али ќе пробам. Кажам, може ќе снимам некои делчиња кога сум поминал таму и тоа и тоа. Друго, срчав на YouTube, отварав видеа, не е битно чиви, и од премногу мрдање со раката вака, да, добив канцер. И видеа поред кој ќе има на мојот канал, зашто сега сум болен. Гледав видеа на некој јутубер и премногу мрда со рацете. Не стои у место, земал, застанал вака и го закачил телефонот вака и го прави ова и го едитирал. Али не хейтам, нема везе, не кажувам кој е. Сепак се трудат децата да снимаат. Реално треба сите да се трудиме зашто работиме кон една цел. Например, мислам дека сите работиме кон една цел да оствариме YouTube Македонија. Се сомневам за некои луѓе. Али барем повеќето од нас работиме кон цел YouTube Македонија. Видео планирам да е кратко, само да ве известам, за да не троши голем рендер, за да не ми земе многу голем лендер, за да не ми земе време на рендерот. Ќе биде пократко од обичните видеа. И да, видов дека видеото ми е шпагети. Не изгледа, мислам дека не ја разбравте поентата на видеото. Мислам, сепак мислам, тоа видеото не е за да, па, видеото беше за да испаднам смешен, ама изгледа луѓе не го сфатиле така. Направено е у стил на, знаете, оние кринџи стари хорор филмови, као кринџи стари хорор филмови, направено е у стил на нив, као блин, бело се појавува, пали сијалица, доаѓа до човекот и одеднаш станува. Па, филмот беше као кринџи, кринџи и да нема многу едит, мислам да има многу едит, ама да не земе многу време на рендерирање. Ама изгледа не сте го сфатиле видеото, така да се извинувам ако не ја поставив мојата поента многу подобро. Пишете доле у коментари дали би сакале такви кратки видеа, доколку не ќете, не пишувајте ништо. Доколку сакате да го влогам денот утре од сабајле негде припрема и све тоа, пишете доле у коментар дали сакате да влогам. Видеа може да нема до кај четвртокот или петокот. Ова може да биде предпоследно видео, мислам, како предпоследно видео до следната недела. Така да уште сега се извинувам, знам, болен сум и планирам да одморам малце. Така да је, и ве молам у YouTube групите и кај да било не се карајте. Сите работиме у YouTube Македонија, ако се рентате и бутате други јутубери, као го ништите цел план на ова што се направи, као еден човек почна, не мора сите да станувате експерти и рентери. Као, не сте интересни. Доста хејт, доста хејт. Правите нешто позитивно, снимајте игри, снимајте како трчате по ливада, како се бањате у река, не знам, снимајте нешто, како да влезеш у када правилно, не знам, снимајте нешто. Само немојте да се хейтате, као досадни сте веќе, реално, само тоа го гледам, само хејт гледам по YouTube групиве. Така да, тоа е тоа за ова видео. Се надам дека ви се допадна, ако ви се допадна, ставете лајк, ако не ви се допадна, ставете дислајк. Доколку сакате поише видеа, ставете субскрајб. И ве сакам, легенди. Се гледаме у следното видео.